Почитувани, добар ден. Гостинка во неделното интервју на Радио Слободна Европа е гувернерката на Народна банка на Република Македонија, господјата Анита Ангеловска-Бежовска. Гувернерка, како влијае политичката турбулентност врз македонската економија? Ние веќе подолг временски период се соочуваме со одредени политички случувања кои што креираат одредена неизвестност. Особено тие случувања дојдоа до израз во 2016 година, кога двата клучни пункта на кои што се забележи неповолна реакција во контекст на политичките случувања беше банкарскиот систем, каде што забележавме одредено повлекување на депозити, а секако тоа повлекување на депозити продуцираше и конверзија од домашна валута во странска валута и секако тоа се одрази на девизниот пазар, на потребата за интервенции на девизниот пазар од страна на Централната банка. Меѓутоа, како резултат на реакциите на Централната банка, набрзо овие состојби случувања во банкарскиот систем и девизниот пазар беа стабилизирани, што значи ефектите како резултат на мерките, но и на резистентноста на самиот банкарски систем вродија со плод и набрзо се оствари процес на стабилизација. Меѓутоа, сепак овој политички контекст, оваа неизвестност која што постои, има подолгорочни ефекти врз реалната економија. Првите сигнали се забележаа во 2016 година, кога иако стапката се уште беше солидна, близу до 3, меѓутоа очекувањата беа повисоки, а разликата меѓу очекувањата и остварувањата беше токму на зголемената неизвестност. Овие неповолни случувања особено дојдоа до израз во 2017 година, кога всушност нашата економија оствари економска стагнација, раст од само 0,2%, а и во 2018 година сепак анемични се уште движењата, растот кој што е остварен во првата половина од 2018 година е само 1,3%. Значи, секако политичките случувања влијаат врз очекувањата на економските субјекти. Очекувањата на економските субјекти се многу значаен фактор кој што има влијание врз состојбите во нашата економија. А како ја оценувате моменталната состојба? Во моментов, значи, има одреден процес на стабилизација, значи многу е битно кој пункт го гледаме во делот на банкарскиот систем, девизниот пазар, движењата се стабилни, што се согледува преку речиси континуираниот раст на депозитната база, позитивните движења на девизниот пазар, значи постои стабилност, меѓутоа ефекти, значи се уште забележуваме во делот на реалниот сектор. Се надевам дека ќе дојде до натамошна стабилизација, натамошно намалување на неизвестноста, бидејќи тоа е клучен фактор кој што ќе го динамизира нашиот раст во среднорочниот период. Владата е оптимист за економскиот раст, тврдејќи дека за прв пат годинава бројките се базираат врз реалната економија. Меѓународниот монетарен фонд и Светската банка речиси и ги преполовија нивните проекции. Каков е ставот на Народната банка? Ние што туку го завршивме и новиот циклус на макроекономски проекции, што туку ги објавивме податоците, нашите најнови бројки упатуваат на раст од 2,3% за 2018 година. Всушност ова значи дека ние ги зимаме во предвид потврлањата кои што беа присутни во првата половина од годината, а за третиот и четвртиот квартал не правиме некои позначени промени, што значи сепак очекуваме некое закрепнување во третиот и четвртиот квартал. Се уште не се расположливи бројки за третиот квартал, но сепак би кажала дека и ризиците околу оваа бројка од 2,3 повторно во најголема мера се сконцентрирани во сегментот на инвестициите. Доколку тука видиме дека заживува инвестиционата активност, можно е да се оствари оваа бројка. Меѓутоа, ако сепак има поголеми потврлања, ризиците ќе бидат евидентни. За среднорочниот период не направивме надумна ревизија, значи ние ги задржавме и нашите претходни априлски проекции. Тоа е постепено забрзување на економската активност и достигнување негде до 4% во среден рок, на среден рок. Дали граѓаните повеќе штедат или се задолжуваат со кредити? Генерално, ако го гледаме трендот на штедењето, би рекла дека во изминативе десетина години присутни се поволни тенденции во делот на штедењето, независно од сите шокови, кризи економски и неекономски со кои што се соочува нашата економија, што резултираше во зајакнат процес на финансиска интермедиација, односно ниво од 55% изразено како сооднос од БДП. Во овој контекст најголем придонес во растот на купните депозити во банкарскиот систем имаат токму
депозитите на населението, кои впрочем учествуваат со прилика од 2/3 во вкупната структура на депозити. Оно што исто така значено, што последниот период се забележува и поволни движења во однос на валутната структура на населението, значи сепак задржување на некој поволен сооднос помеѓу штедењето во домашна валута и странска валута, а се забележуваат и поповолни предвижувања во делот на рочноста, значи на сегментот на подолгорочно штедење, што сепак говори за довербата на враќањите во банкарскиот систем. Од друга страна, ако гледаме кредитната поддршка од страна на банките, факт е дека банките исто така обезбедуваат солидна кредитна поддршка на населението, која што во просек се движи некаде околу 8,5% во изминативе 10 години, за разлика од растот на депозитите, кој што е негде околу 9,5% во истиот период, што значи отприлика со слична динамика се движи и ставката на штедење на населението и кредитната поддршка. Меѓутоа, сепак, ако се погледне состојбата, значи во структурата на банкарскиот систем, во билансите на банките, се гледа дека населението е на нето основа суфицитен сектор, значи повеќе штеди во банкарскиот систем отколку што се задолжува. Сепак ова се агрегатни податоци, состојбата е секако различна од семејство до семејство во зависност од многу фактори кои што ја дефинираат склоноста за штедење на населението. Колку банките успеа годинава да одговорат на потребите на компаниите? Генерално, ако се гледа кредитната поддршка во нашата економија во посткризниот период, би рекла дека е солидна, особено ако споредам со случувањата во регионот, па уште повеќе ако споредам со случувањата во Европската унија. Меѓутоа, факт е дека оваа кредитна поддршка во најголем дел е насочена кон населението, значи доминира кредитната поддршка на населението, а сепак помала е поддршката која што се обезбедува за корпоративниот сектор. Постојат повеќе причини за ова и на страната на понудата, и на страната на побарувачката. Меѓутоа, би можела да ги групирам сите ризици во основа согледувањето на банките за ризиците, перцепциите за економиите, квалитетот на самите проекти за кои што има побарувачка, но од друга страна, например, анкетата за кредитна активност која што ја спроведува Централната банка покажува дека во последниот период се забележува одредено зампавување на побарувачката од страна на корпоративниот сектор, што веројатно е рефлексија на ова се уште присутна неизвестност за која што ние што туку спорувавме. Колку Народна банка е подготвена за спроведување на втората фаза од договорот за стабилизација и асоциација? Ние како Централна банка сме целосно подготвени за имплементирање на обврските со влезот кои што ќе произлезат со влезот од втората фаза од спогодбата за стабилизација и асоциација. Впрочем, ако гледаме генерално, најголем дел од трансакциите во платниот биланс сега се либерализирани. Сите трансакции на тековната сметка се целосно либерализирани, а останува за либерализирање дел од трансакциите од капиталната сметка. Тоа главно се однесува на вложувањата на населението во хартија од вредност во странство, вложување во недвижности и отварање на депозитни сметки. Значи, овие се 3 пункта каде што се уште нема целосна либерализација. Со отпочнување на втората фаза ќе се либерализираат првите 2 пункта кои што ги споменав, тоа е портфолио инвестициите, значи вложување на населението во хартија од вредност во странство и вложувањето во недвижности. Делот кој што се однесува на отварање на депозитни сметки во странство, согласно со пустината регулатива, ќе остане да се либерализира на крајот од втората фаза. Какви ризици има по македонската економија случувањето на меѓународната сцена, односно големите тензии во меѓународните трговски односи? Оно што досега го гледаме, низ бројките за надворешно трговската размена, не се забележуваат некои позначени ефекти врз извозниот сегмент, но секако не е исклучено во иднина ако дојде до понатамошна ескалација на состојбите да има одредени реперкусии. Тоа особено е можно во делот на металната индустрија. Металната индустрија е секако многу значаен сегмент, иако во посткризниот период учеството на металната индустрија значајно се намали во нашиот извоз, меѓутоа сепак таа е значаен извозен сегмент и можно е тука да има одредени реперкусии. За сега, впрочем, ако ги гледаме цените на металите, има нагорни очекувања, ако споредам со априлските проекции, значи изминатите проекции кои што ги имавме, тоа креира некои позитивни ризици. Меѓутоа,
неизвестноста постои, случувањата се од ден на ден, постојано има нови мерки кои што се преземаат во глобални рамки, така да останува дефинитивно потребата од будно следење на случувањата. Ви благодарам за разговорот. Ви благодарам за поканата, ми беше задоволство. Вам, почитувани, ви благодарам што го следавте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.